Имаме одговорните луѓе од агенцијата за завработување на Македонија, па ќе ни кажат околу програмите кои што ги нудат за овие, за надминување на проблемите со дефицитарните професии. Кажете ми што се нудите за надминување на овој проблем? Да, добар ден. Па вака, пред се би сакала да дадам една ретроспектива како доаѓаме до овие обуки за да се надминат или овие програми со кои што ги надминуваме овие проблеми. Ние секоја година правиме анализа на пазарот на трудот, каде што компаниите реално искажуваат кој им е потребата, од каква област или од која дејност, од кој профил на невработени лица кои што понатака би ги вработиле, имено колку места би отвориле во областа во која што работат и оние места за кои што смета дека им се неопходни, и потоа ги креираме сите оние програми, пред се профили кои што всушност ќе бидат побарани, а ние ги имаме или во помал број ги имаме кај невработените лица како компетенции или можеби не се доволно, нема доволно искуство во истата дејност, па ги креираме сите овие програми и обуки со кои што ќе се надмине овој јас и побрзо невработените лица нели ќе се дојдат до работно место, а додека пак работодавачите ќе добијат веќе квалификуван кадар. Имаме најразлични програми, тие се вкупно 20 за 2016 година, поделени се по различни градови, односно по различни центри за вработување, бидејќи ги имаме во секој град. Можам да набројам повеќе, на пример, имаме во услужните дејности како козметичар, готвач, келнер, металург. Мислам, навистина ги имаме во поголем обем. Секој може да се најде онаму каде што смета дека би можело да допринесе и да научи нешто. Мерката, односно програмата или обуката во која што ќе аплицира, ќе се одвива во трајање од 4 месеци. 3 се обука и 1 е реална пракса. Лицето добива на доместо како кранарина и превоз од 6200 динари, вклучено осигурување при повреда на работно место. И понатока станува можноста за да се вработи. Сакам да напоменам дека од 2010 до 2015 година преку овие програми поминати се преку овие обуки кои што се менувале низ годините, поминати се над 1150 лица, од кои што како процент на вработливо, значи од овие лица над 40% истите кои што поминале низ обуките се вработени кај истиот работодавач или кај друг работодавач, што значи дека бидејќи некој од нив имаат обука во стопански за нечиски комори и така натаму, не се секогаш во приватна компанија.